почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Ви известувам дека министерката Арсовска-Томовска, сакајќи да избегне мојата контрола, сама до Државната изборна комисија доставила неточен и на несоодветен начин пополнет список со вработени во јавниот сектор без мој потпис. Потсетувам дека овој список е еден од клучните предуслови за фер и регуларни избори, бидејќи од него Државната изборна комисија избира членови на изборните органи кои ги спроведуваат изборите. Ова е уште еден доказ дека Никола Груевски и неговите соработници прават сѐ во Македонија да нема фер и регуларни избори. Во Македонија може да има и ќе има само фер и регуларни избори. Сакам да ве информирам дека со допис се обратив до Државната изборна комисија да го врати половичниот аматерски направен список по терк на Груевски и неговата истурена рака, госпоѓата Марта Арсовска-Томовска. Списокот е пополнуван преку несоодветни формулари, внесувани во Ексел табели наместо во соодветниот софтвер. Во дописот што го доставив до секој член на Државната изборна комисија поединечно, потенцирав дека доколку го прифатат овој список, ќе сторат кривично дело за кое се оди затвор. Исто така потенцирав дека списокот поделен без двоен потпис од министерот и дополнителниот заменик министер нема правно дејство. Ете, поради ваквиот начин на владеење, Македонија е на ноце. Доаѓа слободна и демократска Македонија, а сите носители и соработници на режимот ќе одговараат. Во материјалот што ќе ви го поделиме, ќе видите како за само 6 месеци има три различни податоци за бројот на вработени во јавниот сектор и за бројот на институции. Ваков список Државната изборна комисија не смее да прифати.